vreli konji sedlani i rajski vrtovi ke ti podaram. Tajni morski branovi i topli livadi ke ti podaram. Site turski carevi i rimski legi ne se dovoli da te odbrana. Opasno sam ljubem von tebe, ne sakam lucu bez tebe. No kva je divka prekrasna, vodi me vorajska gradina. Ne sakam lucu bez tebe. No kva je, divka prekrasna, vodi me po rajska gradi. Повторно, вечерва, 20 часот, Телма телевизија, многу енергија, прекрасни гости, во пресрет на новата или во оваа новогодишна еуфорија. Мистер! I ready to stand by! Го изгорев. Леле, гори, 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 гори. Леле, леле, мајне, брудер. Која е вика, внук му на кили, глеј го, растура два акорди, здраво. Човече, ти си откровение на неделата. Прв пат јавно пијано во рука. Чекај, иначе? И тоа ќе ме прашаш, зошто прв пат пијано во рука? Ради ох, гледаш како свирам. Ова. Отприлика ми покажале вика овие 4-5 дирки ти се во игра. Ја познавам еден глумец да ти кажам, право он знае за разлика од тебе и да свири. Има многу што знаат глумци. Си свирал некогаш пијано? Од Кејф, скрос онака аматерски. Првиот хонорар што го добив пред, не знам, академија бев, беше 150 евра и си купив онакво од 150 евра најглупото Јамаха, без транспоуз, без ништо немаше. Сува клавијатура. Дирки, само дирки, да, и оние шабанските ги имаше так цк цк так цк цк так цк цк што се пуштаат. И за тоа вежбаше ти. На тоа не вежбав, само за го знаев како опција како го има. Талава си вежбаше, спремаше за свадби, не знам. Не знам, интересно ми беше, не знам. И на факултет земав изборен предмет пијано. Имавме и професорот ме виде дека како не ме бива и цело време ми викаше научи една и шеска, научи една и шеска и обично учев, не знам, оние Requiem for a Dream беше популарен филм тогаш, па таа песна.
pa Imperial Marsh od Star Wars, ona tan, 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 tan. Ništo ne fati od ono Zetem ili Zete, to, ali stigamo tamo. Fatjafon je Balašević, Malašević, nešto, ama samo akordi. Koja, na primjer, Balašević? Akordi, ne znam, imaše togaš. Svirete, je, ta, ili Jesen stiže, Dunjo moja. I, Jesen stiže. Da, ovo je pesma da ne mu spomneš ovoj. Odmah je pete sa. Odmah je pet. Pa kući sa stanica časom, kroz baštih prečice znane. A u vojsci sam stekao druga do groba i hroničnu upalu zgloba, suvenir na stražarske dane. Nikom ne pričam o tome, brzo dođe taj kalas i znam da ću da potonem. Spas mi donose cigani, kum je tražio pesmu, ali ja sam stigo, briga njih. Oni me pitaju šta da sviraju. Svirajte mi, jesen stiže, Dunjo moja, polagano. Naj, da bi ne bi koja reč promakla, la, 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 la. Slom te čaše i bokale, razvio bih se od šale, da je samo slučajno od stakla, Dunjo moja. U emisiji kad tebe kao džambas doma je, kad džambas god ideš na kafe da se vidite se ovako, ne daj Bože guru Hare da dojde i ti ne možeš kafe da piješ. Tuka ima, oni svirka, bluz, sve, bluz. A be, Lugija, nekijam da svirime gitara, da pijeme u 1,5 popladne kafe. Da ispijeme, da se vidime. Da, bluz mora, oni bluzerite celo vreme i ti tako tuk. Nije da, apropo, da se vidime. Nije apropo mu Abetov, što reče ti da si počnal kao da vežbaš za svatbi, da sviriš do ovo, do ono, i da ga si sakal bend da praviš, pa tuka se nadovrzatme so Muhabedom. Ne mi ide, ne mi ide, ne mi ide muzika. Mnogo vežbanje ima, mnogo trening, teško je, treba se posveti vreme na to, a posebno na pijano. Sve ušte su mu amateri. Da ne rečem deka te pratam od sami od početok, koji imaš stapnato na teatarska predstava, odnosno na teatarski daski. Скоро сите представи ти ги имам гледано. Редко ласкам на некој, мераклија сум да му најдам нешто точка запирка. Меѓутоа, искреноста твоја, непосредноста твоја, тоа што ти си оригинален и таков кој што си, едноставно ми дава за право да кажам дека во оваа работа, во овој свет, од таа генерација, од тој период, некако си еден од подобрите, а може би и најдобар. Фала ти, Жаре. Што мислиш ти, колку е пресудна убавината, лепотата за кариерата на еден глумец? Што знам дали е пресудна? Еве, јас сум доказ дека не. Убо, браво. И јас и ти сме доказ дека не. Така е. Убаво е да си убав, ти ги олеснува работите. Знаеш, веројатно да си убав ти е исто како да си богат. Ќе ти ги олесни работите, ама нема да ти реши све. Помеѓу убав и богат, што би одбрал тино? Уф. По логика на нештата, богат затоа што ако сум богат ќе се направам убав. Пластика, мастика, ќе се сменам, ова, она, ќе ставам, богат... уста, муста, ботокс, филер, милер, ќе се средам, ќе се направам. Знаеш што можеш да ставиш? Уште една уста. Например, се направиш, бидеш тино со две усти. Да, бе, колку збори ова, една, замисли двете да зборат. Знаеш кој ќе полуди најмногу ако ставам две усти? Атанас. Тој ќе полуди, ќе рече кај со една, а не можам да слушам, уште другата да ја слушам се. Вие сте поделени како убавата половина на дуото. И смешната половина. И смешната половина. Има една смешка се време на стендап и викам за Атанас. Порано не знае како го се појавиме, оние двајца на бе оној убавиот и смешниот. Така,
Атана се убави од принцот и ја смешниот. Е, сега помина некој време, овој остаре овакво и сега сме смешниот. Сега како на брзина го прошле, па е. Ами сега помина некој време, он така остаре малце. Остаре малце и сега сме смешниот и другар му. Многу размислував дали да ве донесам двајцата и да дојдете двајца на гост и мислам дека тоа е више излитена приказка. Идете излитена, сега дека двајци и кога споредме на телефон, да, ти реков човек, нема потреба, ќе си го викнеме него пак. Боље е така, затоа што ако сме двајца, тоа обично увек и да ти истите муабети што сме ги поминале изминативе 10 години сек, де по секоја емисија, кај се запознавме, кај се како друг вајпе. А друг вајпе го сме посебно. Така да управо беше за тоа и те поддржувам. Глумци е некако, ја ги пратам еднава фело и другата, и глумци, и пејачи, таката. Пејачи некако го немаат тоа дружење. Нели? Имаат нешто површно. Се знаат, се познаваат, ќе се задесат негде на некоја свадба. На некоја... Кај вас, глумците, и поготово од овие луѓе кои што сега ми доаѓале во емисија и во моето шоу, некако, кој ќе ги прашаш, сите се гледа кај нив дека имаат своја присна дружба, дека го имаат, да има таа комуникација после представа, па ќе си седнат негде викенди, микенди, ќе работат некоја представа. Имаат некој од врзани се меѓу нив, овој му е кум на тој, тој му е да, на овој да, да, и така да, натаму да. И така натаму, така да приватно се дружите? Се дружиме, да. Блиски сме и фамилиарно и идеме по одмори заедно, деца чување, имам купончиња такви си ги стиска за чување на децата, све тоа му имам дадено. Си има бонус чување, например, разбираш? И тоа ти е као купонче. И, например, ми вика, ајде ги чуваш, и ја викам, ајде куцни, и куца он на тоа, разбираш? И си има три чувања месечно, да речеме. Ти му ги чуваш? Да, бе, да. Браво. Са, нема термин најдено, погодено, ама талончињата си стојат. За нова година може да се падне тогаш колку штрака? Два пути му го кучаш? Много е штракање. Два пути му го кучаш? Три-четири купончиња се тоа, по три пати. Две деца, тоа много комплицирано. Да. Ти знаеш, дека тоа... уживател си на чашка? Сакам, да. Поготово нешто во последно време, ајде да си го пофалам професорот по сомелиерство, што се вика. Живеам близко до еден вински бар, до Ено, и они имаат мала винарија и се таму отприлика се вртат сомелиери, луѓе што разбираат што прават вино и последниве три години сум како ние се смееме ученик сум му сега. Уште и почнав да распознавам разноразни вина, да знам со кое јадење што би сакал да пијам и више во последниве три години сум не само да пиеш како алкохол, него и самата пијачка која е како е направена, од кај доаѓа, која е посебно за вино, од каде му е приказната. По винскиот бар има колем избор на вина што ги нема сегде, што ги увезуваат, па пробуваш, па праиш. И сега конечно кога ќе седнам, ќе отидам во странство и нарачаш јадење негде и нарачуваш некое вино со јадењето, више ми има логика она кога ми носат да го пробам. Нели порано ако не разбираш ти носат и ти викаш и како теле гледаш само он ти бута. Ти го пиеш и ти викаш да да може демек, а демек како не ќе речеш не може. И сега више тоа почна до таму сум стигнат со часовите, тоа е уште аматерски. Ама, например, можам да познавам со која храна, кое вино сакам да го пијам. И тоа во последниве три години почна да ми станува преинтересно крафтање вино, исто грозје, различна винарија, како го крафта, како го прави, одстоено, вакво, такво. Више, почнувам да... Значи, навлезен си сериозно у... Па, сериозно, како хоби. Во енолошкиот елемент. Да, како хоби, да. Како хоби ми е интересно и... И поубава ти е чашката? Има приказна, имаш... ја сакам приказни, многу... Многу се ложам во животот на приказна нешто, да ми ја направиш приказната околу. Разбираш, како ти со бербер, разбираш, ти се епсе бербер и бербер, бербер, ама ти ја правиш приказната, разбираш, дојди, ке ти кажам. О. Бербер лакот не е само фризурата. Не, исто е во све. Но од мене и од тебе бербер што може да направи? Ни може да не разумови ништо. Нас ти треба пластичар квалитетен, пластична хирургија да не смени, нормално. Али кога ќе одиш кај него, па ќе ти направи фризурче, па ќе ти скрши и ќе ти го зборне нешто. Така да, ја сакам приказната околу стварите. Кога ме прашаш и хороскоп, не верувам, сега баш тоа се смеевме со... Не е нешто дека сум вакво хороскоп, вакво... ама ми е интересно бе да читам. Ми ја прави приказната, овој бил тоа, овој бил шкорпијата, боцкала, водата, воздухот, оганот, знаеш? Подсвесно ти делува. Ти филува, ти прави интересно и во така, така и со... Бидејќи сега научи, или сино добар пат да научиш со која храна, кое вино иде,
Дали може би во ова што се едуцираш по прашање на вино, те научија со кое вино, која песна оди? Уф, ова не. Ова е друга бранша. Добро ли е? Друга бранша. Као момент. Добра ова шема. Ова што те прашувам. Така? Гледаш ти дека знаеш приказни. Гледаш како знаеш да изфилуваш да ја направиш. Ајде, со бело вино какво иде? Не, ти црвено би. Не, знам, евако отприлика. Со црвено, веројатно, нешто треба да ни е така потешко да е, потажно да е, подоле да е. Не вјерувај ми ночас, сваког часа нуди чути више. Не питај ме кад гитара свира. И падају кише из лаги висина. Се то због лошег вина. Не веруј ми ночас. Биће суза, стихови ће течи. Не слушај ме, мала, још ћеш чути. Јер не желиш речи, што није истина. Све то због лошег вина. Не гледај не тако, док се луди, с тоби може. Превари ћу себе, срце нуди више, но што може. И то ли је судбина, све то дошина. Пратиш српска страна? Па, искрено ти кажам, све пратам. Све што можеш да замислиш што се бави со филм, театар, стендап, музика, кај нас, Балкан, све возможно пратам. Само ја морам да пратам. Таму ми е како да знам, да зборам, да коментирам, да кажувам што ми се свиѓа, што не, ако не пратам све. Ја и ти, ке си останеме тука кај што сме, ке го повикам вториот гостин или втората гостинка, моја добра пријателка, одамна не се нема појавено на телевизија. Дами и господа, иен и два. Иен, два, три и... И уште еднаш, иен, два, три и... Извалте, на вашето место повелете вечерва со вас. Аделина Таири или Аделина... Само Марков си? Или... Аделина... Не, ја сум Аделина Таири Марков. Аделина Таири Марков, па да. Кује, бе? Че, бе? Шкао бобен, не умам, бе. Па, се сме Леле, ама го збориш, ама баш ќе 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 си шиптор по фолбе. Знаеш што ми е криво? Што? Живеам 10 години со него, не научи ништо. Зашто бе него научиш, бе, маш ти да збори мал? Е, кажи ми да ти кажам, многу ми е криво. Да. Искрено, многу ми е криво дека јас зборам, а он не збори. 10 години сме заедно. 7 години живееме заедно,
И пак. Не го научи ни да пцуе барем. Тоа знае. Е, тоа е добро, да си почетокот му е како што треба. Само тоа научи. Тино, а ти од кој дел на Скопје си? Карпош сега, доселен од Лисиче. Затоа не знам. Асимилиран карпошанец. Вика по фамилија од Лисиче, по жена од Карпош. А, значи, од Карпош си? Дебек, така се вика, те земале, од Лисиче те собрале, те спастриле малци. Ти не си женет, нели? Не сум, ама... ама и... Де јуре сум, де факто не сум, де јуре сум. Вие сте колку години во брак? Брак сме, сега правиме на 21 декември, 6 години. Пред нова година, а? Пред нова година, за неговиот роден ден правиме годишнина од брак. И роден ден е освен на купче, така? Па, егеет, све на едно и да помине. Браво, имаш дечиња? Да, имам еден син. Син имаш? Да. Колку е возрастен? 5 години. 5 години. Одма, он ме зема. Се сеќаш да на мекици дека му пеевме? Е, како не се сеќам? Така, мислам, ти не се сеќаш. Не, беше ти, у ствари? Да. Ти беше више породена? Беше на беби шавер. Во информациите што ги имам за нив, а и приватно ги познавам, ја познавам и Аделина, го познавам и Јоже, многу одам. Вика, година дена ја молел да искочат на кафе. Не, точно. 2 години ме молел. Да ти кажам право, година дена е молел, вика, за на кафе. 2 години? 2 години. Како излеа тоа? Па, вашиот заеднички пријател, праши го, он ќе ти каже наискрено. 2 години чекаше? Да. Што му викаш ти? Не е мелено кафе. Не, он не имаше мој број, ние имавме заеднички пријател. Беше многу упорен и ја сакам упорни луѓе и он никогаш не се откаже од мене. И после тоа, уште 2 години, ние бевме другари. Само... дружба имавме, немаше ништо, иако он беше многу искрен уште од почеток дека имаше намери со мене, но јас мислев дека сум многу млада и јас стварно се заљубив после во него. Тоа сакав да кажам дека ова упорноста што е, тоа е само иницијална каписла за да стигнеш да го запознаеш човекот, затоа што тебе човекот ако не ти се допадне после тоа, ја како експерт сега, да ви кажа, за врските. Ако после тоа не се свиѓа човекот, каков е джабе, колку и да е он упорен. Така да не се лажеме дека тие правила важат не а, а него упоран. Тоа не постои. Тоа човекот треба да е... Што ти е тоа не а, не а, а, а него упоран? Една поговорка, нели има таква? Кажи ми, самата врска ваша од самиот почеток и цел тој период на... со Јоже? Договарање, да. Најде на некаква реакција, ти си албанка, он е македонец. Најтешко да се бидат, мислам, во ова... Ја немам такви предрасуди, тоа го имам докажано како сум воспитана и како сум растана. Јас средно македонски имам завршено. Докажувам мојот живот дека ја немам предрасуди, ама за жал околината кај што живееме и како што живееме, се кружиме од таков тип на луѓе што придобиваат не дека лично луѓето им смета, туку политиката и луѓето за да продаваат порталите, писанијата, го прават тоа, го увеличуваат, уште поголемо го направат за да прават драма, не дека реално тоа е нешто страшно. Ја го доживав многу тешко, ми беше тешко, затоа што бев предрасудена од 3 држави кои што пишува све и свашта за мене. Го пцуе мојата дете кој што ја го носе во стомак. Пишува све и свашта, ме колна, а сега сум за сите нив херои и сите ме сакат пак и се сврти све кон друго кој што за мене беше нешто неверојатно дека јас пак ќе можам да функционирам најнормално. Ја буквално падна во депресија и многу тешко го доживав. Ама во едно нешто знам. Љубовта надминува све. Све. Кај му каже љубовта, се ќе најде за љубов некоја песна. Ама така е, стварно. Љубави у моме срцу постои. Оваа песна Јоше ми има посветено. Ја има посветено Јоше песна. Љубави у моме срцу постои. Место де никад не залази. Са мно спадаш, љубави, толико треба ми времена, толико да те заборави. Кад ми фалиш ти, прошли су априли, Vozovi kad prođu, izgledao je kao tam te dođu.
što je mnoga mesta na kojim nismo bili, al neko te je drugi odeo. Ljubavi nismo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi da ja tebe, a ti me izgubiš. Da ja tebe, a ti mene izgubiš. Toliko treba mi vremena, toliko da te zaboravi. Kad mi fališ ti, idemo! Prošli su aprili, ko vozovi kad prođu, izgledalo je da je gotovo. Postoje mnoga mesta na kojim nismo bili, al neko te je drugi odeo. Ljubavi smo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi da ja tebe, a ti mene izgubi. Iskren ti кажа Јоже за оваа песна или не? Знаевте, стварно? Искрено. Да, искрено и мене ја сеќа прашав ја. Многу ме интересира. Го местеше муабетот за песната? Не. Замисли ја да правам емисија со сценарио. А како ме погоди песна, ве? Не очекувам. Не очекувам. Не добро, него стварно ме интересираше и мене дали случајно ти ја погоди песната. А знаеш друга песна? Која песна е наша? Која? Не суди по амбалажи. Зар не знаш да права љубав godine ne broji. Пошто ќе имаме муабет и темата која што ќе отвориме со девојката која ќе дое на ред, наша, предпоставувам, идна звезда или позната личност на македонската естрада, дами и господа, ќе ви се представи со песна, па ќе видиме и ќе ви кажеме која е и што е. Ide mi u životu, ide mi, ali mi fali ono malo ljubavi, ali mi fali korak tvoj da u sobu pratim moj. Gdje si ti da je slađe zaspati? Ide mi u životu, ide mi, ali mi fali slađe sa svadi. Андријана беше финалистка на Звездите на Грант, ако не се лажа, така е, пред да. Една сезона 2. 2021-2022 година. 2021-2022. И сега повторно си во такмичењето влезено, така? Да, сега повторно сум. Се надеваме дека повторно ќе добраме до финале. Што очекуваш? Више беше у финале, дојде у финале. Да победи. Што? Очекувам. Ново нормално. Може да, ако ме поддржат моите македонци, нормално. Види, очекувам оваа година повеќе затоа што ќе се представам од себе по друго светло за разлика од претходната година. Претходната година пеев поп. Оваа малце ќе смениме со народно, така да очекувам повеќе, пошто на нашиот пазар знаете како што имате прилика да видите што точно се бара, мислам, така да
ќе видиме, се надевам на уште поголем резултат оваа година. И тоа е сам, и тоа е сам, ветрот ми шепоти, го мачи се, боли се, му доаѓа да полуди и не му како мене да засане сред улица и до небо да викне. Признавам, не можам бе. Најдобрите, тоа е мојот бен, браво. Браво, така се. Повелете. Е македонска песна, одме јам прича сега. Ајде. Одиме со Атанас, нели стендап, и си шетаме низ градовиве, домови на култура, све имаме поминато, све што можеш да замислиш имаме поминато. И тоа се многу често условите во домовите на култура во помалите градови во Македонија се по тешки. Колку имате настапувано? 100, 200, 300 пати? Имаме многу се. И одиме у Домот на култура, почиња настапот, ова, она, одеднаш на сред настап мрак. Мрак, ама не снемува струја, него само светлата се гасат, рефлекторите, микрофоните остануваат работат. Внатре 350-400 души, фул све темница. Се вртам јас, тој нели технички, некој треба техничар да има. Не е тука техничарот, а микрофоните работат. Публика почна и му викам, е, дечки, тука сме уште, не се секирајте, деме, трае настапот, не си идете. И ја кажувам на микрофон пред сите, го молам, ако некој го види техничарот што не обслужува, нека го викне. Тој почнал настапот, пуштил си, излегол надвор негде, си седи се, ај ке ги слушам, ја овие ке ме замараат, им пуштив светло, тоа е. И ја викам, морам да излезам од сцена, и му викам, Атанас, на микрофон му викам, ајде, прај нешто. И му вика, шо да правам у темницава? Викам, пеј. Шо да пеам? Викам, шо сакаш? Шо ти доаѓа у моментов? И почиња. И тоа е сам песна моја пе. Виде како те погодивме. И ја трчам надвор да го најдам Тонецов. Он пее еден рефрен, вака како сега ние шо правиме. Испушта микрофон и вика, ко најде? Викам, уште не, уште еден рефрен. Врти. И па, врти, пак, и тоа е сам. И тоа е сам. А таман му е, него тоа му дошло. И тоа е сам у темницата седи. Седевме 10 минути у темница. И одеднаш тој се отвара таа врата од публика и го гледам трча тој. Тонец, светло мајстор чуе. Што треба да е тука, а не и трча од ходничето го гледам. Так, так, еве, еве, сега, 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 и упалија светло. Се дешаваат, нели, проблеми? Микрофон ти си изгасал на настап, да немаш микрофон. Знаеш дека ние сме терале настап без микрофон. Стендап без микрофон во кафич ти е исто како пијан тетин на слава. Ја ке ви кажам сега како шо на сите тука вас. И нема се погласно збориш. Замисли тоа од страна како изгледа. Двајца будали без микрофон станати и се дерат и мафтаат, а други ве диригенти. Они се смеат, а уствари ништо не слушаат. Тоа нема ништо, ти се дереш да те слушнат у кафичот, немаш микрофон. Ке тераш стендап, тоа е. Шо зборевме јас и ти, шо тоа иде, тоа е. Ти проба да градиш кариера некаква во Србија? Па пробувам сега. Дали па после... не само во Србија, нормално, тука се пробувам да... Добро, да 2021 да. До сега има две години поминато, така? Дали у тој период беше таму еден период, пееше, проба да пееш, песна некоја на српски, на македонски, за на хрватски? Не, не пробав, но оваа година ќе пробам. Настапуваш, работиш редовно, ја те пратам добро, те најавив така како што те најавив, имам високо мислење за тебе, за твојот потенцијал, за твојот квалитет и... Овај... Мислам дека има шанса да стигнеш далеку, не секогаш квалитетот доаѓа на вистинското место,
да се видат и од мене. Меѓу тоа, мислам дека ти имаш добри предиспозиции, како физички, така и пејачки. Што е тоа што тамо, кога одиш да се бориш на некој друг терен, не е битно дали е Србија, дали е Хрватска, негде кај што си надвор од Македонија, покрај пеењето е важно. Дали се соочува една Андријана или тие луѓе кои што одат на тие шоуа од таков тип, се соочуваат со други проблеми кои што се далеку од пеењето? Други проблеми на што алудираш на други? Ја сакам да знам на што други алудирам, проблеми. Алудирам тоа да дојдеш негде дека, ај просто пластично да објасниме. Пееш добро, пееш супер прекрасно, доаѓаш во Србија, пеат како тебе уште 30 Андријани или 25 Андријани, сите се они негде дека у врвот, проаѓаат само две. Што е потребно покрај пењето да пројде еден човек подршка од публика и дали се соочуваш со проблемот типот некој ти вика е добро пееш све, ама сега треба да ми даеш 2000 евра под рука, треба да платиш 5000 за песна, продукцијава ќе ти направи ова, ќе ти направи тоа, мора да ни платиш 20000, некој ти вика многу си симпатична, може ли вечер да искочиме на кафе, е вака пластично. Процент голем. Браво. Договор. Процент. Па види, секој кога ти нуди добра песна или ти нуди нешто што може да ти помогне во кариерата, нормално дека ќе бара за возврат и да речеме нешто од тој финансиски аспект. Од друга страна, јас до сега не сум се соочила со некои такви, да кажеме, проблеми. Значи, не гледам јас стрикно да градам кариера во Србија, него знаеме дека кај нас нема шоа што може да се прикажеме, реално се доста гледано. Така што јас немам на друго место каде да се представам. Сега ја прашам, неа, ја исто си размислив дали мене па ми се десило. Јас се неам среднато бе луѓе со такво нешто да треба да издвоиш некој да ти изнудила и напреј ова, па кажи го ова таму. Знаеш дека не ја, дали што сме имале среќа или шо? Мене ја трнувам од себе, мене искрено било многу тешко, затоа што многу мала сум почнала да пеам, не сум била доволно зрела ко карактер, затоа што сум почнала да пеам од 14 години, но сум имала голема среќа дека мајка ми била многу присутна до мене, ме водила и татко ми. Иначе било многу тешко затоа што имало кланови кои што ако ти не си била менаџирана од одреден менаџер, ти си била блокирана од многу дискотеки и не сум можела да заработам. Иако јас сум имала голем хит и сум била можеби најдобра, ама јас сум морала да дам на Жаре процент за ја да можам да пеам на 20 настапи. Тука е. Тоа што го прашав јас е уствари одговорот на Аделина. Она све кажа од А до Ж. Како е? Тоа е причината зашто ја повеќе не идам на настапи. Затоа ова е причината, затоа што треба да работам за други. Дали вреди? Доека можам и имам услови и си пружам на друг начин тоа што ми треба, пеам за уметност, за кејф. За кејф. Да, али ја да работам за други и цело време сум цената, више не можам. И ти? Па види, некој кој што ти помага да работиш, мора да нели да и процент за него. Па не работа за мене, тоа е уште пострашно. Мора да имаш да бидеш обкружен со позитивни луѓе и нормални луѓе кои што ќе те воведат во еден правец, затоа што уметноста толку чиста. Искрено е течно, тешко е. Ја така, ја тврдам дека уметноста не е толку чиста како што ја гледаме. Веројатно. Ја слушаме. Потоа да сега овие времиња како доаѓаат, мислам дека се потешко ќе биде. Ти окружена ли си со вистински луѓе околу себе? Да. Можам да кажам дека до сега да. За понатака, мислам дека и понатака ќе бидам обкружена. И кој е моментот за добра песна, Андријана, бидејќи тоа е твојот квалитет, твојот фах, музиката и пеењето. Што Андријана знае да запее кога сака нешто за душа од себе да пее? Ти е добро кад те погледа Бог и кад се молиш за некога свој, сети се мене, помени ме. Кад лене си ом и кад угасиш дан, кад први најслаќи те ухвати, сети се мене, сети се мене, по мене.
zlatnik na oltaru, na meni sa ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od starice upit sveće, ostavi joj neku paru, na meni sa ljubav staru. Seti se mene, pomeni me. Kad lenje sjom i kad ugasiš dan, kad prvi najsnači te uhvati san, seti se mene, seti se mene, pomeni me. Biti pijen nego star, bolje biti pijan nego star, vino ne znam, na smo nekod bili srećni par, bolje biti pijan nego star, bolje biti pijan nego star, bolje biti pijan nego star. Srećni par, bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili srećni par. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Време вечерва полека-полека да привршуваме. Многу ми е драго што бевте мои гости, што навистина се покажавте во едно вистинско светло, природно, такви како што сте, бидејќи дел од вас и лично ја познавам, а и публикава ве запозна во една сосема друга светлина. Време е за оние без кои се не може. А тоа се нашите спонзори, помагатели, пријатели, луѓе, кои што ни го возможија се ова да изгледа овака како што е, заедно со нашата екипа, нашиот тим, нашиот бенд и нашите пријатели од Dream Team Бендот. Најдобрите, најдобрите Dream Team, најдобрите. Да не цело време дека само ги збориме. Кажи ги најдобрите од бенд. Галама Dream Team, они се фузија, тебе мерак ти се направи со бубњарчето. Астра Казино, повелете, 6000 денара за мала и кратка забава. Сакаш да се коцкаш, сакаш забављај се, сакаш уживај си, што сакаш да направиш. Што е Autovelt магнати во приказката која е возилото во прашање? И ја продаеш незе, па ќе си купиш кај кола нова. Си правам се. Си имаш, си правиш цеп цап. Ја ќе ја купам од него поефтино, ќе ја продам поскапо, ќе си идам, ја ќе си купам кола. Цап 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 повете, Autovelt, скромни љубови поклончиња, реални, немаме фейк приказка, Autovelt, повелете, повелете.
убаво да си поминете, еве ти тука имате најбрзите пари, најбрзите пари или флекс кредити, луѓето кои што можат за само 5 минути да ви обезбедат нешто што сакате самите да се реализирате во животот. А тоа е, дојдете на скијање, дојдете на пливање, дојдете на представа кај Тино, да му купите кола. Не, например, не, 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 сакате, не скапо, тоа не е скапо на представа мало, да идеш. Мала пажња, внимание, флекс кредити, шампанче за новата година, чоколадце со лешници, повели Андријана. И мора да станам ради почета. Браво, Андријана. Е, кога е македонското кафе во прашање? Еден и единствен. Браво, Рио. Мајка ми обожава, браво. Овде, внатре. Па види што е ова, чече. Дедо Мраз, да го пратиш со овие поклони да ги донесе, кила ќе добие. Замисли. Дедо Мраз. Дедо Мраз, Дедо Мраз, дојде и кај нас. Дедо Мраз, Дедо Мраз. Извини, а? Повели Адавинче, кафенце. Не верувам Рио, Дедо Мраз. Рио, браво, Рио, браво. Нека не верувам у Дедо Мраз. А ја ти си голем дечко, возрастен дечко си. Повели у театар ќе лево ќоше, у театар комедија да си кафе попиете, година, да си попиете кафенце и оние без кој што не се може. Телото е составено од вода, 70% леди, ние сме такви како што сме, Господ ни дал. Затоа е вистински момент да се дополните со вистинскиот квалитет, а тоа е една единствена изворска од малото на Ачко Кавадаречко. Луѓе мои, нешто за крај да кажете? Вие ни донесовте ли по некој поклон? Ке ги делиме поклоните сега. Така, си продававте коли меѓу вас, она си отпеа песна, вие си направивте мувет, бендот си отсвире. Тоа што ние сме тука е доволен поклон така за тебе е оваа вечер. Ја, љубави моја, тоа ние параноја. За крај едно пестиче од место Андријана, пели, а? Боле, македонско, да. Може ли македонско? 100%. Македонско, тоше. Пее многу подобро од многу пеачки што ја ги знам. Ти благодарам. Искрено, ова искрено не би го кажала. Ти благодарам. Па таму оди растура, таа парче прави таму. Она и да не и да таму да растура, она да има две една нова добра песна, она ќе растура. Ти ми урочите, ти ми урочите. Песна кошките. За легендарниот Валентин. Тај македонска некоја нешто наше, македонско наше. Нешто македонско наше. Македонско наше. Да кажувам ја нешто. Тоше сакате, сакате... Каролина сакате, сакате. Тош е Проевски. Проевски. Ајде, може тајно моја? Проевски. Е, може, може. Е, македонска. Твојот тоше, лик, ваше. Јас го сонам како икона. Икона. Можеш. Ама и ти, дует, не слушнавме дует денеска. Дует да слушнеме, така? Дует, дует, жаре. Твојот лик, јас го сонам како икона. Нежна, иска далечна. Моја прва платонска љубов чиста како солза. Сега кога пораснав сватив што си ти. Звезда фраќа да те поикам. Ништо не сме лето, шушка мумика. Дено е тајна моја, а во душа света тве. Заложи да ти пејам од пенжери. Идемо! Дали си уште сама, дали тагуваш, дали исто чувствуваш. Морам да ги дофатам сите висини на светот, за да се пак откријам што ми значиш ти.
ništa ne smene to. Sunca moli ka. Založi da ti pejam od tenđeriju. Da ti pejam. Angel, dear.